Се враќаме во студиото со нашата програма во живо. Часот е 8 часот и 8 минути и тоа е вистинско време да се поврземе и да се слушнеме со Небојша Величе. Небојша, добро утро. Добро утро. Небојша Величе е еден од нашите најреномирани ликовни критичари, експерт за сето она за кој што ние другите само останатите одиме по музеи и гледаме во нешто, а оние кои што тоа го толкуваат се во стручните компетенции и големите, да кажем, големата моќ за толкување да тие работи како што е Небојша Величе. Небојша, поводот за денешново слушање е неодамнешната смрт почина познатиот уметник и би рекол уметнички активист Кристо, кој што во светот ќе остане забележан по тоа што имаше заедно со својата животна партнерка, имаше еден многу необичен уметнички израз во нешто што се нарекува во светот на уметноста environmental art, тоа значи, како да кажам, уметност на животната околина. Ајде малку да поразговараме во што е значењето и важноста на Кристо како уметник. Кристо е инаку бугарин по своето потекло национално и тој наш сограѓанин од соседна Бугарија, направи голема светска слава. Зошто? Па, еве, ако ми дозволите една мал еден вовед, дека малку ми беше интересно што пројавивме интерес за еден уметник бугарски деновиве, кој, мислам, покрај сите оние кои почина, нели предходно, некако немавме интерес, меѓутоа, ајде да ова да го разбереме во духот на добрососедските односи помеѓу Северна Македонија, нели наша земја и Бугарија. Добро, сепак беше и светска вест, се разбира. Па да проговориме малку и за тоа, а и е светска вест. Заради тоа што, да, точно е, дека Христо, и тука мора да се напомене, дека всушност целото негово творештво е во тандем, односно во соработка со неговата прво партнерка, потоа и сопруга Жан-Клод, кој уметнички пар всушност покажува една интересна идеја во смисла дека споделувањето на учеството, нели, во обмислувањето и реализирањето на некои идеи, постварувањето нивно во конкретни уметнички дела, е производ помеѓу една креативна страна, да кажам така, и една менеджерска страна. Важноста на Христо, јас лично, например, не сум многу приклонет, да кажам така, кон нивното творештво, што се извинам. Не беше само, ако смем да направам една интервенција, бидејќи не сум сигурен дека нашите гледачи, слушатели, може би сите нив знаат и ги ќе се сетат за кого се работи. Кристо и уметникот кој што, заедно со Жан-Клод, својата животна партнерка, кој што правеше големи интервенции во простор со уметнички, да кажам, изразни средства, оно што ги обвиткуваше зградите како Рајхстагот, како мостот Нев во Париз, како римските дзидини и така натаму во големи платна, но правеше низа други интервенции, особено со обвиткувања или со поставувања чадори или со ставања ткаенини или пластики во да кажем во просторни големи некакви димензии и така натаму, правеше една интервенција со намера да веројатно да привлече внимание врз животната околина. Само малку таа интервенција направи, затоа што оние што го познаваат делото на Кристо, им е јасно за кого станува збор, за овие други може би да се присетат. Всушност, тоа е само еден сегмент од всекупното творештво на новин уметнички пар, бидејќи тие едновремено или тие започнуваат кариерата со така наречените пакетирани предмети. Mm-hmm. Некаде е тоа преведено и како спакувани предмети, меѓутоа тие баш конкретно мислат на пакет. Знаете, ако се пакува за во пошта со хартија, па со јаже, бидејќи јажето е составен дел на ова пакетирање. Втората група на дела е се делата со употреба на буриња за масло, за индустријско масло, и ова трет дел по кој што е тој најпознат, всушност тие се најпознати, е пакувањето или пакетирањето на
на вистински архитектонски нели дела. Огромни згради. Огромни, мислам да, тоа се еден премеден. Нема макети. Да, а неговата енвиронменталистичка, да кажам така, страна или аспект, или загриженост за човековата околина, и морам да кажам, е само еден скоро мал дел околу тоа. Парадоксално звучи на толкави големи ангажмани, бидејќи неговите проекти најчесто, особено овие за пакувањето на архитектонските згради, траат со години. Например, 24 години трае преговарањето за пакувањето на Рајхстагот. Тоа е 75-та започнато, а реализирано е после обединувањето нели на двете Германии. И тоа се зборува за една апсолутна посветеност и истрајност, која на крај завршува со поништување на делото, односно со распакувањето и враќањето на објектот во неговата првична состојба. Тоа е главниот парадокс. Така што самиот Христос вели во една прилика дека тој не поседува ниту едно дело. Во таа смисла. Добро, тие се ефемерни, тие се краткотрени, нели? Добро, Небоша, зошто е тоа уметност, да прашам? Многу видно ќе се прашат, добро, ќе го спакуваш Рајхстагот или, не знам, споменици и патишта и така натаму. Зошто е тоа уметност? Зошто за тоа треба да се воодушевуваме на некаков инспиративен уметнички начин? Па, согласно ставот на овој пар, на кој особено Жан-Клод инсистира, ние сфатија дека тие всушност работат уметност која треба да биде убава, која треба да има возможи на восприемачите, на гледачите, на посетителите, нели, на гледачите на тие спокувани објекти, едно специфично естетско искуство. Тука е целата поента. Знаете, кога се спакува Рајхстагот, ја очекував дека, односно помислив дека Христос конечно влегол во идеолошки и политички води, бидејќи претпоставувам дека и гледачите знаат, тоа е старата зграда на германскиот парламент, на германското собрание, кое беше издупчено, изрешетено од советските нели единици при нели ослободувањето, да кажам така, на Берлин на крајот на Втората светска војна, и тоа стоеше така како еден споменик, нели, на Втората светска војна, и пред да се реновира целиот тој објект, кој во голем дел сега исто така, нели, постои, видливи се тие дупки, огромни дупки од гранатирањето. Тука се очекуваше дека ете Христос навлегува конечно во идеолошко-политичките води, но на крај се сведе на тоа дека тој проект го протолкува во однос на неговото минато, нели, на неговото живење во Бугарија и системот во кој тој живееше. Тогаш бидејќи тој бегале на некој начин, прво бега во Прага, потоа во Париз, и таму останува, па се преселува на крај во Њујорк. Така што тоа што тие сакаат да го вознозаш е еден нов и специфичен естетски предмет. Морам да кажам тука дека многу често колоквијално или вака во пошироката јавност уметничкото дело се поврзува со естетичкиот предмет, што е погрешно. Естетичкиот предмет е оно што се создава во нас во чинот на доживување, восприемање, возвишување и така натаму и така натаму. Е, тоа е она. И сега замислете го, значи, тој спакува на Рајхстаг, кога вие стоите пред него, значи, да е едно специфично и единично искуство. Да, така е, меѓутоа прашање дали е естетско искуство. Со други зборови, дали не стана повеќе важно во уметноста, па ако сакате на еден комерцијален начин, да се биде повеќе ангажиран, отколку да се биде убав или да се биде естетски, да кажам, оценет, да провоцира естетски чувства, сублиминални чувства, а не само политичко-активистички, не знам, рационални просудби за тоа, заставови околу околини и така натаму. Дали и Христос не припаѓа на тој, ајде сега да бидам груб до крајот, па да кажам, еден неокапиталистички интервенционизам во сите области, па и во уметноста, со една висока комерцијализација, со еден импакт во свеста кој што не е мал, но прашање дали уметнички? Колку што јас се сеќам, за проектот на Рајхстагот, за работката од продажба на мајци, налепници, разгледници и други тракатанци кои обично во тоа е некаде околу 10 милиони германски марки тогашни. Меѓутоа, факт е и мора да се знае дека најголем дел од проектите Христо и Жан-Клод ги финансираат самите, односно со една предходна кампања на продавање на скици
predlozi, znači kao ona self-fundraising. Тие се по тоа познати, не е спорно. Дури не е ни важно во ова каде одат парите. Може парите да се дадени за добротворни намери и цели. Моето прашање е, дали е тоа се уште уметност? Си извидувам, не беше знам дека ова за семинар прашање, но сепак е. Не, што мене највеќе ми пречи? Највеќе ми пречи, например, уште во едно многу рано дело, од 68-69 година, кога Христо и Жан-Клод пакуваат еден дел од брегот на Австралија, дополнително на таа информација, на насловот на делото се поместени и квадратурата на платното и должината на јажето. Скоро во секој проект, особено се нагласува, значи, на габаритноста, на димензиите, на материјалите употребени, кои на вистина, во оваа смисла во која вие зборувате, предпоставувам дека се непотребно одвлекување од самиот чин на восприемање и евентуално нели создавање на естетски предмет. Бидејќи каде тоа води? Христос започнува со многу мали работи. Значи да ги пакува. И тогаш него нагласува тоа. Например, пакува Modern Art, една од клучните книги нели на 60-тите години. Да. И тоа е нели колку форматна книга. И сега наеднаш како таа идеја се разви, натаму се станува се поголем и поголем и се поважен и поважен. Е квадратурата, специјалните материјали кои се употребуваат, должината на јажињата, должината во километри, имам таму една ограда, например, во Калифорнија, која... Да, таа е позната на која оди преку полња се до океанот, како да тоа превладува во однос на сето она што е една ваква интервенција, вие не сакате да наречете уметност, меѓутоа, јас ке се сложам дека уметност заради тоа што тоа е една идеја, производ на едно време, да не заборавиме дека Христос ја започнува својата со Жан-Клод, ја започнува својата кариера во раните 60-ти, на самиот почеток на 60-тите години, во рамките на групата Нови реалисти, со Пиер Естани, и тоа е првиот посериозен исчекор на поствоената Европа во смисла на обновување на некој дадаистички, например, дада движењето е движење од 20-ти, од втората деценија на 20-тиот век, да кажеме, еден ревайвал е една неодада, како што тие ја именуваат, а тоа го се однесува токму на критиката на обштествеността и на состојбата во рамките на историската дада, ова од 20-тите, од втората деценија на 20-тиот век, кон сите тие појави и критика на институционалниот систем на уметноста. Значи, во таа смисла Христо и бега надвор, затоа тој оди нели, да го спакува брегот, да прегради кањон, да спакува едно дело. Така што тоа е во рамките на историјата, на уметноста, тоа се толкува, барем јас така толкувам, како историја на идеи. Знаете кај е проблемот? Проблемот е во тоа што тоа е секојаш методолошко прашање. До кој степен еден уметник може да експлоатира една идеја? Во сечие творештво постојат три, да кажам така, генерални фази. Тоа е првата експериментална, односно некоја истражувачка фаза, па потоа е парадигматичната фаза. Значи, пакувањето би била таа парадигматична фаза за Христо и Жан-Клод. И на крај доаѓа третата фаза, односно манеристичка. Значи, тука се повторува, треба само себе повторување. Кој објект ќе се спакува. Да. Неговиот последен проект, за жал, одложен заради короната, тоа е пакувањето или пакетирањето на Славолакот на победата во Париз, е одложен, например, за до години, тоа ќе биде реализирано од неговата канцеларија, тоа е веќе договорено. Значи, само кажува дека, значи, беше Рајхстаг, па сега Понт Нос, па, значи, тоа е тој манеризм и тој може да оди бесконечно. Добро, и во ова смисла, само што ми се допадна еден коментар на еден наш, дај да кажам така, повеќе наменски уметник, Владимир Лукаш, кој завчера, мислам, кога почина овај Христо, напиша на Facebook дека посветено на големиот уметник кој вчера реши да го спакува небото. Одлична метафора. Дали небото во буквална смисла или небото во смисла на рајот, нели? Бидејќи со голема буква напишано, значи само уште тоа останува да биде спакувано.
Па, Небојша, еве, ние веќе 15-тина минути разговараме и мислам дека самото тоа само по себе говори дека Христо оставил трага која што ќе биде и дискутирана и дебатирана, кој знае уште колку и после неговата сега скорешна смрт. Јас му благодарам на Небојша Вилич, навистина вредна една интервенција во нешто што е наше не секојдневие, бидејќи овдека сме навикнали да разговараме само за политики, зарази и така натаму, а еве сакавме да го одбележиме и овој датум кога почина големиот светски и бугарски уметник Христо. Отидете на неговата официјална страна, ќе видите за сите оние кои што не знаат за што разговараме, ќе видите таму прилично импресивни фотографии од она што го правеше со својата партнерка Жан-Клод додека беа живи.